Господине Османи, американскиот државен секретар Майк Помпео доаѓа во Охрид. Каква порака очекувате да испорача? Реално ли е Северна Македонија да стане 30-та членка на Лондонскиот самит? Бидете, ние сме де факто членка на НАТО. Де јуре треба се заокружи процесот. Технички одложувањето заради изборите закажени во Шпанија на 10 ноември, каде има теоретски простор да се завршат изборите, да се ратификува и да на 4 декември бидеме и full-fledged членка на НАТО, ако не, ќе биде во јануари. Меѓутоа, тоа што е најважно е дека овој процес е на прав пат, е неповратен и ние сме де факто членка на НАТО. Пораката на Помпео сметам дека е двојна и дома, за дома, за бидејќи е во пресред и на европската одлука и сметам дека тука влијанието на Соединетите Американски држави беше позитивно и во поглед на исполнување на стандардите за започнување на преговори, меѓутоа и во комуникацијата со земјите членки, меѓутоа и регионалната посета на Помпео дава поинаква димензија за продолжениот ангажман на Соединетите Американски држави во регионот, што сметам јас дека е од исклучително значење. Германскиот Бундестаг даде зелено светло за датум за почеток на преговори со Европската Унија, меѓутоа Франција и Холандија се уште немаат јасен став околу Северна Македонија, но и околу Албанија. Германскиот Бундестаг беше важен майлстон. Тој го отвори патот за другите земји членки да ја донесат одлуката, односно ги експонираше другите земји членки да си донесат одлуката за тоа дали се регионот еден ден да стане дел од Европската Унија или не. Франција треба да ја донесе одлуката наредните денови и тука се во раците на претседателот Макрон. Јас очекувам дека таа одлука, како и што сами најавија, ќе биде јасна и суштинска во поглед на започнување на преговорите, а Холандија на 8 октомври ја враќа дебатата во парламентот, каде и минатата година имавме позитивна одлука за нас и сметам дека истата ќе се повтори. Поставеноста во однос на Албанија сепак ќе зависи како на 8 октомври холандскиот парламент ќе донесе одлука. Колку одлуката на Европската Унија на 15 октомври ќе зависи од усвојувањето на законот за јавно обвинителство, меѓутоа и соодветно процесуирање на аферата Рекет. Видете, тие не се формални услови за добивање датум, бидејќи ние имаме јасна препорака од Европската комисија, која што е потврдена од Европскиот совет во јуни. Меѓутоа, сепак сметам дека на земите членки им се важни овие два случаи. Прво, законот за јавно обвинителство заради две причини. Прво, дали ќе има целосно расветлување на случаите за кои што работеше СЈО, и второ, дали оваа земја спремна да направи консензус помеѓу владата и опозицијата за важни политички прашања, особено за тие што се однесуваат на владењето на правото. Така да донесување на овој закон ќе има две пораки ќе даде, и суштинската, односно субстанцијалната, меѓутоа и пораката за консензус во општеството и спремност за започнување на преговори. Во однос на случајот Рекет, тоа е апсолутно тема која што се покренува на секој разговор со земјите членки, бидејќи тие сметаат дека е тест на кој што државата ќе треба да покаже дали има доволно матурирано со сите реформски проекти кои што ги превземавме овој период и со планот 369 и со планот 18. За сега, јас сум задоволен како се одвива целиот процес, меѓутоа се разбира, они ќе очекуваат и некаков епилог да видат од таа активност на обвинителството. Господине Османе, ви благодарам за разговорот. Благодарам за можноста.